Во срцето на Малешевските планини се поигруваат изворите на Брегалница преку нескротливите девет водопади, кои, иако сокриени во густа шума на 1200 метри надморска висина, се веќе сите достапни за љубителите на природата. Пехчево 4 години работеше оваа исконска убавина да излезе од анонимноста. Инвестирани се над 15.000 евра средства од донатори од општината. Црн дол водопадите да се довршат со уште неколку структури, елементи, маси, одмаралишта и неколку летниковци кои се надеваме дека ко послужат временските услови за 15-20 дена ќе бидат измонтирани. Спектарот на есента се растурил низ Малешевските планини, обојувајќи го со посебен сјај ова уметничко дело на природата. Низ рајската убавина во Малешевијата води пешачка патека долга 1,5 километар. Скалите, патеката, заштитната ограда, но и физичкиот напор кој што мора да се вложи за да се видат сите овие убавини, сепак се небитни во споредба со она што го добивате, а тоа е храната за очите од недопрената природа во Малешевијата. Ако природата овде дарувала, државата одсекогаш ја игнорирала потребата од инфраструктура, поради што равна река мака мачи да се наметне како туристичка дестинација. Влечат природните убавини, не влече нешто друго, него природните убави. Видите каква шума, каква природа, каков воздух. Меѓутоа, државата треба да уложи нешто повеќе тука. Треба да се донесе струја. Имаме 50 вили, немаме струја. Ставањето во функција на туризмот на овој природен раритет е адутот на Пехчево во трката по европските пари предвидени за прекогранична соработка. Ние сме договорени со општина Кресна и исто и оваа година ќе идеме со тој проект, ги врзуваме сите содржини, и археолошки, и туристички, и ловни, и планински туризам, и рекреативен, и се. Пехчево го урбанизира локалитетот Равна река на површина од 40 хектари, предвидена е изградба на мотел, два хотели и над 150 викендички.